Дали собраниските седници се само фарса, добро одигран театар за дневниците и власта која живот значи? Дали сѐ е режирано и смислено? На овие прашања одговара познатиот режисер Милутин Радевски. Господине Милутин, кажете ни, зошто сметате дека ова е еден вид театарска представа, кога искрено нам ова повеќе ни личи на реалити шоу? Видете, ова се нови жанрови кои што се испреплетуваат. Можеби вас не ви личи ова на театарска представа, но видете, елементите се тука. Имаме собрание. Собранието ви е сцена, имаме статисти, статистите се на улица, имаме и споредни ликови, тие се внатре во собранието. Режисерот не може да се види од кадарот, бидејќи, нели, надвор од кадарот е режисерот. Така, кој е најлош глумец, а кој најдобар во представата? Па добро, после 11 години глумење не би сакал да навредам некого, но статистите и споредните улоги од ВМРО сега што се, не ми изгледаат како многу добри глумци. Тие не можат текстот да си го запамтат. Им требаат листови, така да. Така. А како би ги оцениле статистите на СДСМ? Па и тие не се нешто поарни, бидејќи им треба суфлер. Ама ајде, да не им замерувам, сѐ уште се на почетокот, ќе видиме. За крај, каде го гледате излезот од оваа ситуација? Излез? Излезот го гледам онаму.